Човекот ту што беше, ме извади од повредена на рака, ребра, овде шиено, главата шиена, кичмава у груди, болки има многу, ребрата искршени, напукнати. Почна од десна страна, појде налево, значи, почна автобусов да оди обратно, преднава налево, друга, заднава надесно. И кога дојде тоа, само еден момент, се случи да се преврти, да излета едноставно. Што можеме ние што бевме при свест тука, што можеме нешто помогнавме, додека, мислам, бевме ние топли, не осеќавме толку болката. После 2-3 минути и ние имавме болка, нормално. Значи, дојде после брза помош, па тие помага, имаше и под автобусов луѓе чак. Значи, потиснати беа луѓе, што бара вистина помош. Во кома, како шокирана. Наместо мислам дека ја носам чантава, нешто носев, ама не знам ни што носев. И кога дојдев на болница, ме видеа вака во носот крв бе во лицево, значи ова вака ми е повредено и главата сета ми е како џумки, џумки, тоа нормално, значи од ударите. А доста луѓе имаше потиснато. Многу луѓе имаше потиснато под столици, под автобусо, надворешно, натрешно, она беше страшно нешто. Станаме, помогнаме таму што на деца што требаше, тие маличките помогнаме, постарите таму ги помогнаме, толку само. Тоа ништо, ништо не, апсолутно ништо не се сеќавам. А деца имаше, малички деца имаше? Имаше едно бебе, едно од 9 години и едно 14 или 15, тука не. Тие се добро? Па добри се.